Кратки најави за денес. Спортски празник за очи и душа. Се одржа детската трка Охрид трча 2023. Неопходни се европски стандарди во вреднување на недвижностите. Да почнеме од нас. Краток филм против врсничко насилство на основците од училиштето Григор Прличев. Се санираат плочките во Охридската чаршија. Апел и препораки за подготовка и чување на храна во месецот на матурските прослави. За најавените и за останатите настани од денес, ќе ве информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува Метео на ТВМ. Во Охрид денес времето умерено облачно и нестабилно со слаби и локални врнежи од дожд, но ветровито и свежо со пад на температурите на максимални само 17 степени. Во текот на ноќта кон петок ведро со локална облачност и свежо. Утре на централна, западна, северна и североисточна Европа ведро со локална облачност, но студено за овој период од годината време. Во останатите делови од стариот континент умерено облачно со слаби услови за локални врнежи од дожд. На најголем дел од Балканскиот полуостров во петок претежно сончево со локална облачност и потопло со благ пораст на дневните температури кои ќе бидат под повеќегодишниот просек. На север и југ од полуостровот облачно време, а во североисточните и источните делови умерено облачно со слаб дожд. Максималните дневни температури на полуостровот од 16 до 25 степени Целзиусови. Во Македонија во петок свежо утро со дополнителен пад на утринските температури ќе бидат од 3 до 13, а во текот на денот сончево со локална облачност, ветровито и потопло време со пораст на дневните температури. Максималните дневни температури утре во Македонија ќе се движат во интервал од 18 до 26 степени. Во Охрид во петок свежо утро, температура од 9 степени, а времето во текот на денот сончево со локална облачност и топло, максималната дневна температура 20 степени. Во сабота во Охрид свежо утро со температура од 8 степени, а преку ден сончево време со локална облачност и топло. Максималната дневна 22 степени. Во недела и понеделник умерено облачно и нестабилно време со дожд и пад на температурите, минималната 10, а дневната 20 степени Целзиусови. Ресторан Далга. Брз кредит не значи скап кредит. Да, добро слушнавте. Аплицирајте за најповолните онлайн кредити со износи од 10.000 до 180.000 денари и рок на отплата до 30 месеци. За повеќе информации посетете не во центарот на Охрид или аплицирајте веднаш на manimax.mk. Manimax, ваш доверлив финансиски партнер. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој. Веќе 50 години со вас. Единствени во регионот работиме со dry cleaning или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за dry cleaning, односно суво чистење, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги и за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет веќе 50 години. Хемиско чистење Хембој. Аре, ги крена рампине? Абе, неам, знам дека во Кармен рампиви ги имат кренато за цел град. Зашо ќе има таму? Многу големи настани, многу големи изненадувања.
Кармен Бау центар со голем настан на 19 и 20 мај и безброј изненадувања. О, дешавка, емше толку многу попусти. Јадење и пијање без пари, да бе, чути не кажбе никому. Големи попусти на брендовите Бекамент, Кнауф, Мапеј, Диволт, Стенли, Бош, Графите. Не пропуштајте да не посетите. Бесплатна скара и пиво за секоја сметка над 500 денари. Можеш ли? Ако не можеш, турни го за пивцето. Рампи кренати, попусти колку сакаш. Јадење, пијање без пари. Ова го има само во Кармен Бау центар. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и местни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ телевизија. Нестабилните пазари поради инфлацијата, енергетската криза и војната во Украина се одразија и врз проценувачите. Токму поради овие влијанија во светски рамки, недвижностите бележат голем раст. За да се добие што пореална вредност, мора да се следат стандардите и меѓународните и европските, но и да се преземат искуства од поразвиените земји, порача експертите на денешната конференција на проценувачи во Охрид. Здравствената и енергетската криза, војната во Украина и инфлацијата се клучните предизвици со кои се соочуваат проценувачите во земјава. Токму поради овие влијанија во светски рамки, недвижностите бележат голем раст. За да се добие што пореална вредност, мора да се следат стандардите и меѓународните и европските, но и да се преземаат искуства од поразвиените земји, порача експертите на денешната конференција на проценувачи во Охрид. Сите овие предизвици и промени имаат огромно влијание врз изразување на вредноста во проценките на проценувачите. Поради тие влијанија ние ги поканивме претседателот на Европската асоциација за да ни помогнат не само да ги следиме стандардите, меѓутоа да ги следиме и измените на стандардите кои што немино не се. Комората на проценувачи од земјава е членка на Европската асоциација на проценувачи и во Советот за меѓународни стандарди за вреднување веќе околу 10 години. Има многу предизвици со кои се соочуваат проценувачите, но во Северна Македонија еден од клучните е како да се надминат прашањата поврзани со методологијата за проценување. Целта денес е да се зголеми свесноста за меѓународните стандарди за проценување и како тие да се интегрираат во националните стандарди во Северна Македонија. Има многу предизвици, секој пазар е различен на секоја земја, има различни закони, но потребна е транспарентност и постојаност. Предизвиците и примената на методите за вреднување во услови на нестабилни пазари е главната тема на 7-та меѓународна конференција на проценувачи, што деновиве се одржува во Охрид.
Се одржа детската трка Охрид трчат 2023 во организација на атлетскиот клуб Охрид трчат. Во трката која беше од неформален карактер, сите учесници беа и победници. Дечињата од 6 години трчаа на 100 метри, а паролата на Охрид трчат детска трка е тркачко зелена. 600 првачиња од основните училишта од Охрид и Дебрца денеска на патеката на спортско-рекреативниот центар Билјанини извори пред преполните трибини ја завршија најголемата детска трка во државава, детска трка Охрид трча 2023. Ова е втора година поред како овој спортски спектакл се одржува во организација на атлетскиот клуб Охрид трчат. За подготовка на идните атлетичари им биле потребни само 5 минути. 5 минути. 5 минути се спремаше. Тешко беше? Не. Јас се спремев за 5 минути и лесно беше. Од кој училиште? Ванчо Николевски. Спремаше? Колку време? 5 минути. Беше тешко? Не. Општините Охрид и Дебрца, како и основните училишта, се поддржувачи на овој настан. Настанот за отворен го прогласи градоначалникот на општина Охрид Кирил Пецаков, кој рече дека гледката која денес ја гледа тука представува вистински празник за очи и душа, гледка која е доказ дека на Охрид му предстои светла спортска иднина. Не е важно кое место ќе завршите денеска. Поважно е да се биде посветен во себе на доградувањето. Важно е да се создадат пријателства, важно е да се понесат убави спомени од денешниот настан. Упорноста, тренингот и посветеноста се клучот. Резултатот и пиедесталот доаѓаат како шлак на тортата. Детската трка Охрид трча 2023 е неформална трка, каде сите првачиња истрчаат 100 метри, поделени во групи по оделенија. Оваа трка нема победници. На оваа трка сите се победници, сите идни атлетичари на возраст од 6 години. Но сепак желбата за спортско достигнување ги донесе идните атлетичари на терените на Билјанини извори многу побрзо од договорениот термин. Прво дојде 1 сат порано, јас верувам дека сите беа возбудени, верувам дека и родителите се исто така возбудени, и ние сега си ги полниме батериите, не чека Охрид трчат нели за 2 недели и верувајте, нема побав настан од ова позади мене што го правиме. Учеството на трката беше бесплатно, а за сите учесници атлетскиот клуб Охрид трчат обезбеди мајца, медал финишер, вода и секако подароци од партнерите на детската трка. А во сабота 20 мај во Струга, во рамки на третата трка на поезијата, ќе се одржи првата детска Боград трка, посветена на децата со ретки болести. Во рамки на третата трка на поезијата во сабота 20 мај во Струга, благодарение на организаторите и општествено одговорната компанија Боград, за прв пат ќе се одржи детска трка која што ќе биде посветена на децата со ретки болести. Да бидеме гласот на децата со ретки болести кои се побројни, новодиагностицирани со најразлични диагнози, од кои што за повеќето нема никаков лек. За жал, меѓу новодиагностицираните се наоѓаат и дечиња кои само добиле генетски резултати кои ги детектираат генетските абнормалности, а самите се толку ретки што немаат ниту име. На нив и на нивните семејства им треба нашата поддршка во борбата невозможното да стане возможно, вели председателката на Сдруженијето Ретко е да си редок Гордана Лолеска. Лицата со ретки болести секојдневно ги менуваат границите на сопствените диагнози, да ги промениме и ние сопствените граници и да им овозможиме на нив и на членовите на нивните семејства да бидат рамноправен дел од ова општество, да се вклучиме сите, бидејќи знаењето, искуството и добрите дела го оплеменуваат животот, вели Лолеска. Премиера на краткиот филм "Да почнеме од нас" денес во просториите на Младинскиот центар. Филмот е авторско дело на ученици од основното училиште Григор Прличев. Режијата, сценариото и монтажата се на ученикот Иво Георгиевски под менторство на наставничката Славица Јолаковска-Таштановска. Улогите во филмот ги толкуваат ученици од ова училиште. Овој видеозапис испреќа гласна порака против врсничкото насилство.
Денеска во Младинскиот центар во Охрид се одржа премиерата на краткометражниот филм посветен на врсничкото насилство, а насловен "Да почнеме од нас". Станува збор за краток филм во режија, монтажа и сценарио на талентираниот ученик од Општинското основно училиште Григор Прличев Иво Георгиевски, а снимен под менторство на наставничката Славица Јолаковска-Таштановска. Една недела им била потребна на учениците да го осмислат и продукциски реализираат овој проект. За една недела го склопивме, го напишавме, го снимивме. На вистина идејава е од секојдневието. Болингот е на една многу големо ниво. Ете да дојде и до намалување на булингот. Од основното училиште Григор Прличев со овој филм покренуваат иницијатива Стоп на врсничкото насилство и ги покануваат сите ученици и училишта да го погледнат филмот и да се приклучат на иницијативата. Филмот носи порака против меѓуврсничкото насилство, кој за жал е актуелна и многу сериозна тема. Главните улоги во овој едукативен видеозапис ги толкуваат со ученичките на Иво, Ана Марија Цветковиќ, Ана Иловска, Руждија Асан, Елена Веруш, Софија Мирчевска, Фросина Белистојановска, Анастасија Настеска и Славица Мојсовска. Велат да се толкува улога на деца кои се насилници не било лесно. Не беше толку лесно да се улагава, затоа што сепак ние не сме толку безобразни, ама сепак во филмот глумевме како едни безобразни деца, кои што нормално никој не треба така да се насилува. Сите сме исти во главно, не треба да гледаме како изгледаме, како се однесуваме, во главно сите сме исти. Филмот учествуваше на 60-тиот државен надпревар на млади природници и техничари кои се одржа во април месец. Општинското основно училиште Григор Прличев со филмот на Георгиевски за прв пат имаше свој представник во областа на кино и видеотехники на овој државен надпревар. Матурска парада утре, 19 мај, точно напладне на градскиот плоштад Свети Климент Охридски. Оваа година учество на матурската парада ќе земат 6 земји со 50 наградови. Во Македонија ќе учествуваат околу 1500 матуранти од Охрид, Струга, Скопје и Гевгелија. Во последните години составен дел на манифестацијата е заклетва за ненасилство, која ја кажуваат учесниците во сите градови во земјите во кои се одржува матурската парада. Од Центарот за јавно здравје од Охрид со апел и препораки до домаќинките и угостителите за подготовка и чување на храна во месецот на матурските прослави. Од Центарот потенцираат дека голем е ризикот од појава на труење со храна поради топлото време и несоодветното складирање, приготвување и послужување на прехранбените производи. Месец мај е период кога се прославуваат матурите и кога се подготвуваат и конзумираат поголеми количества прехранбени производи, особено во домовите, но и во угостителските објекти. Топлото време и несоодветното складирање, приготвување и послужување на прехранбените производи го зголемува ризикот од расипување на храната, што може да биде причина за појава на здравствени тегоби, на труење со храна на оние кои ја конзумираат таа храна, велат од Центарот за јавно здравје од Охрид. Оттаму апелираат до домаќинките и угостителите при приготвување, чување и послужување на храната да ги земат во предвид следните препораки: намирниците да се набавуваат од сигурни и проверени добавувачи, намирниците и приготвената храна да се чуваат и складираат во покриена амбалажа на соодветна температура во разладни уредни согласно декларацијата на производот. При приготвување на храната да се користи посебен прибор за сирова храна и посебен за термички обработена храна. Доколку се користи истиот прибор, тој претходно треба да биде добро исчистен, дезинфициран. На трпезата да се изнесуваат и послужуваат помали количества на лесно расипливи производи како салати, месни преработки, млечни производи и слично, и истите да не бидат изложени на собна температура повеќе од 60 минути. По потреба да се дополнуваат со нови количини. Продолжуваат активностите за санација на јавните површини на територијата на општина Охрид во пресред на туристичката сезона. Деновиве започна санирање на оштетувањата на плочките низ чаршијата. Исто така се врши уредување на јавниот простор на кружниот тек на булеварот Туристичка со пресекот на улицата Македонски просветители. Понатаму се врши уредување на просторот кај кружниот тек на пресекот од булеварот Туристичка со улицата Стив Наумов од двете страни.
Градоначалникот Пецаков најави санација на кружните текови, пешачко-рекреативните патеки, мини плоштади и паркови. Вредноста на овие активности изнесува 2.800.000 денари, а средствата се обезбедени од буџетот на општина Охрид. Се уште актуелна тема со превирањата околу изборниот процес на Сдруженијето на пензионери на Охрид и Дебарца. Денешен гостин во Дневникот на ТВМ телевизија е Љупчо Настовски, делегат во собранието на Сдруженијето. Добар ден и добре ни дојдовте во студиото на ТВМ телевизија. Како сте? Добро ве најдовме. Поздрав до вас, поздрав до сите граѓани на општина Охрид и Дебарца, а посебно до пензионерите на ЗП Охрид и Дебарца. Настовски, докаде изборниот процес и дали се организираа сите тела? Значи, не се организирани сите тела. Процесот уште не е завршен, затоа што имаме прегласување званично во Горна Влашка Мала, а исто вчера имавме состанок со председателот кој, нажалост, е избран без наше присуство, председателот на собрание нормално, и бевме повикани, побараа помош од нас за да се консолидираме и да направиме, да им дадеме помош, немаат луѓе веќе, затоа што сите пензионери се разочарани во Охрид и Дебарца. Настовски, неодамна во емисијата Прашалник кај колешката Сонја Рилковска обвинивте за низа нерегуларности во работењето на Сдруженијето на пензионери на Охрид и Дебарца. Останувате ли на истиот став? Останувам на истиот став, со тоа што можам и да го потврдам, затоа што тоаш не ги знаев доста работите. Мислам, покажување вака веќе сега се гледа дека во изборниот процес прво не смеа да работат, не смеа да прават трошоци. На жалост, тие го злоупотребуваат, ги злоупотребуваат сите сили само да пикнат нешто во джеп. Ето така можам да си изразам, со тоа што пензионериве не гледаат, само дел од пензионериве, затоа што не знам дали слушнавте дека во Охрид сме 11.500 значи пензионери, дел од ним благодетите и користат, дел не и користат. Сина чука тамо плати, дневници, што знам јас, не сакам јас кажав и прошлиот пат во тие матни игри да играм. И после вчерашниот разговор со председателот оставивме едно 2-3 дена да ни се каже, односно да имаме уште еден состанок. Така. Конкретно, што е она што според вас би требало да се промени во работата на Сдруженијето за да се, ајде да кажеме така, испеглаат работата? Видете, тоа е едно долго прашање за кое би можеле да збориме сега. Ајде, што е од најголема важност? Најголема важност е да бидат застапени што повеќе пензионери, значи не да бидат застапени од 11.000 пензионери и 300-400 таму колку се, значи застапени само 20 души, кои 20 души си огледаат интересот свој, гледаат само да наштетат, не да помогнат некому. Ние имаме многу во ова кризно време кој го живееме, имаме за зборување, значи многу работи. И тука треба да се сменат многу работи, значи 100% работите треба да се сменат. Ако сакаме да направиме како што треба, ако не, нека се продолжи вака, нека си работит кој како сакат. Најново вчера на состанокот беше кажано дека избраниот од нивна страна, не од наша страна, председател на извршен одбор, ќе си давал оставка, па сега тој заменикот, тоа нерегуларности имат и тука многу. Значи, прво не смеа да почнат со работа, затоа што извршниот одбор треба да брои 11 делегати, од кои 11 се бира председателот и заменик председателот, а тие уште и ден денес си работат со 7 души, значи извршен одбор. Тоа никаде го немат. Да не речам, значи, да не се изразам погрешно, никаде, ето ќе останам на тој став, никаде. За самиот крај од разговоров, кажавте и уште на самиот почеток дека сте на терен, какво е расположението меѓу пензионерите? Вака, ќе ви кажам, тука имаме ние уште една страна, сега да речам страна, јас неќам да и делам пензионерите, меѓутоа на терен работиме нон-стоп, веќе од која тие сами си изедоа столчињата, работиме на терен и имаме моментално 3850 пензионери кои се потпишани како незадоволни и најверојатно, ако не најдиме добар, мислам, заеднички јазик, најверојатно ќе одиме на
ново здружение кое ќе работи паралелно, па ќе видиме кај ќе се позадоволни луѓето, така да тој не е нашиот став. Ми останува да ви се заблагодарам за учеството во Дневникот на ТВ телевизија. Се надевам дека ќе се подобрат односите и дека ќе се исправат поголем дел од работите. Ќе се видиме во некоја наредна прилика. Значи, фала ви многу што одвоите драгоцено време. Поздрав уште еднаш до пензионерите и никој да не се плаши од пензионерите, да си приидат слободно. Мојот телефонски број, можам да го кажам, значи 070 212 156. Го знаат скоро сите и секој дневно јас имам посвета, значи од... Така. И уште еднаш ви се заблагодарувам што бевте љубезни. Така, ви благодарам за присуството, а ние, почитувани гледачи, продолжуваме понатака со Дневникот на ТВ телевизија, следуваат вестите од светот. Силното невреме кое ги зафати Нови Сад и Западна Србија зад себе остави застрашувачки сцени. По сончевиот ден и летните температури, големи количини врнежи наврнаа во Нови Сад. На сите социјални мрежи набрзо се најдоа видео од поплавата во овој град. Пожарникарите спасувачи евакуираа 2 лица од покрив на поплавен автомобил на улицата Партизанска во Нови Сад и уште едно лице во Коцелјева, каде беа поплавени повеќе објекти. Возилата низ поплавените улици, вода што влегува во автобуси, луѓе кои се качуваат на покриви на автомобили, се само дел од застрашувачките сцени што може да се видат по врнежите. Поради последиците од врнежите, полицијата интервенирала на територија на градот Нови Сад, општината Беочин, Сремски Карловац, Зрењанин, Шабац, Рума и Валјево. Најмалку едно лице загина во нови руски воздушни напади рано утро во врз Киев и неколку украински региони, соопштија локалните власти. Серијата воздушни напади врз Киев продолжува без преседан по сила и интензитет. Ова е 10-ти последователен воздушен напад врз главниот град на Украина од почетокот на мај. Соопштија цивилните и воените власти на Киев. Едно лице загина, а 2 се повредени во воздушниот напад на пристаништето Одеса на Црното море, соопшти регионалната воена управа. Војската исто така известила за напади во областа Виница во централниот дел на земјата, а локалните медиуми јавуваат за експлозии во регионот Хмелницки. Руската страна ги извршила нападите за време на посетата на високиот кинески функционер Ли Хјуи на Киев. 4 деца, меѓу кои 11-месечно бебе, се пронајдени живи повеќе од 2 недели од како авион со кој патувале се урнал во густа џунгла во колумбиската провинција Какета. Децата биле спасени од припадници на војската, пожарникари и представници на цивилната авиација под двонеделна потрага. Спасувачите поддржани од кучиња трагачи претходно пронашле фрлено овошје кое децата го јаделе за да преживеат и импровизирани засолништа направени од вегетација од џунглата. Несреќата се случила на почетокот на мај, кога авионот Цесна 206 со кој се превезувале 7 лица меѓу Аракура, провинција Амазонас и Сан Хозе дел Гуаире, град во провинцијата Гуавиаре, се урнал во џунглата. Тројца возрастни лица, меѓу кои и пилотот, загинале како последица нападот, а нивните тела биле пронајдени во авионот. 4 деца на возраст од 13, 9 и 4 години и едно 11-месечно бебе, кои припаѓаат на домородното население Уитото, ја преживеале авионската несреќа. Причините за несреќата не се утврдени, а според цивилната заштита пилотот пријавил проблеми со моторот на авионот пред да исчезне од радарот. Џунглата е многу густа и опасна во таа крајно оддалечена област, а потрагата била отежната поради присуство на диви животни, дрвја високи до 40 метри и обилен дожд. Гувернерот на Монтана Грег Џанфорте потпиша нацрт закон за забрана на TikTok во оваа сојузна држава на САД, со што стана првата држава која целосно ја забрани апликацијата во Соединетите Американски држави. Републиканскиот гувернер го потпиша законот, велики дека забраната има за цел да ги заштити граѓаните од странското влијание, бидејќи TikTok е во собственост на ByteDance со седиште во Пекинг. Акцијата на државата следи по напорите во Конгресот, вклучително и двопартиски нацрт закон во Сенатот насочен кон TikTok и други апликации од странци противници. Но моментумот заглави во последните недели откако либертаријанските членови како Ранд Пол и прогресивните демократи како Александра Осорио Кортес се изјаснија против забраната. Забраната ќе стапи на сила на 1 јануари 2024, доколку судовите не постапат прво, а сите продавници за апликации кои ќе ја понудат TikTok на 1,1 милион жители на државата ризикуваат да се соочат со казни, што ги спроведува Министерството за правда во Монтана. Таа казна започнува со почетна казна од $10,000, а потоа и $10,000 на ден кога прекршувањето ќе продолжи. Го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВ. Ви благодарам за довербата, пријатно.